Целта на овој проект би било да се намали притисокот врз жените кои што работат, а кои што на некој начин чувствуваат притисок од работодавците во однос на нивното отсутство за породилно отсутство. Во тој случај работодавачот дури би имал и одредена предност, би остварил и одреден профит со тоа што жената вработена би отишла на породилно боледување или отсутство, како сакате кажете го, затоа што во тие 9 месеци во кои што или 12 доколку станува збор за близници, во кои што таа ќе биде на породилно отсутство, не само што тој не ги плаќа трошоците за неа, тој го плаќа државата, туку за новиот работник што ќе го прими, независно дали е маж или жена, ќе биде ослободен од плаќање на придонес во тој период додека е вработен и додека не се врати од породилно отсутство вработената